6 милиарди евра или 40% од домашниот БДП е исклучително висока сума за Македонија. Мора да се знае прецизно како тие пари ќе се апсорбираат во домашната економија, вели универзитетскиот професор Борче Треновски, кој сугерира дека истите мора да се потрошат на места каде повратот ќе биде значајно поголем, за да можат полесно да се вратат, а при тоа да има економска активност. Особено е важно дали ќе биде јавно-приватно партнерство, дали ќе има грант, дали ќе биде целосно задолжување, која ќе биде каматната стапка. Зборуваме за исклучително висока сума од 6 милиарди. Тоа е некаде 40% од нашиот БДП и скоро колку поголемо од нашиот буџет. Значи замислете, тоа е енормна голема активност. Да видиме дали ќе ги повлечеме во транши, дали веднаш ќе ги искористиме. Најголема задршка е во оваа насока како и на кој начин ќе може да се апсорбираат тие средства во нашата економија. Се надевам ќе имаме во иднина повеќе информации, да видиме колкав ќе биде фискалниот товар, колку ќе учествуваат нашите компании во оваа инвестициона активност. Тоа е многу важно. Дали ќе бидат мешани тимови, дали ќе бидат ќе имаме дури поддршка за имплементација од страна на Обединетото кралство или ќе биде оставено на нашите компании, меѓутоа тоа мора да биде беспрекорно организирано. Едно е за да се имплементира, второ е да се врати довербата во институциите и инвестициониот циклус. Мора транспарентно да се утврди на кој начин, зошто се избрани тие инвестиции и кој ќе биде ефектот на нашата економија. За Бадијала никој не дава пари ако нема некој интерес, вели универзитетскиот професор Ванчо Узунов, кој пак е скептичен по однос на договорот за стратешкото партнерство со Обединетото кралство. Да не испаде на крај повеќе дара од масло. Тоа ми е страф. Ништо не е кажано зашто Обединетото кралство ги дава тие пари. Во меѓународни економски односи и политички, меѓутоа ајде економски ги гледаме, за Бадијала пари не дава никој. Тоа го нема ни во семејство, а не во меѓународни односи. Така што они имаат некој интерес. Кој е интересот не е кажано. Каматата не е кажано. Начинот на искористување не е кажано. И секоја озбилна анализа во овој момент е неозбилна. Земјите како Македонија треба да бидат особено внимателни кога се во прашање нови задолжувања оти се полесно ранливи на меѓународните шокови, додаваат од научната фела. Долгорочно континуираното задолжување без соодветни реформи може да ја загрози економската стабилност на земјата. Светската банка препорачува зајакнување на буџетската дисциплина, подобрување на ефикасноста на јавните расходи и подобрување на наплатата на даноците за справување со растечкиот долг.